Добар ден, почитувани гледачи. По само 8 години постоење во својата втора европска сезона, македонскиот првак во фудбалската најквалитетна лига Струга Трим Лом ќе се обиде да го мине првото квалификациско коло во елитното натпреварување УЕФА Лигата на шампионите. Во реална позиција е, затоа што против многу поквалитетниот на хартија, тимот со поголем буџет и екипата што е во форма, затоа што одигра 22 кола во домашното првенство, и екипата која што има европска историја зад себе, Жалгирис, на гостувањето во Литванија во Каунас избори позитивен резултат 0:0. Тоа сѐ уште не е гаранција за пласман во второто квалификациско коло и двомеч со турскиот гигант Галатасарај, затоа што ова е трета сезона во која што правилото гол на гости не носи предност и не решава за пласман во натамошната фаза. Значи, почеток на мечот кој што стружани ќе го играат на стадионот Билјанин извори во Охрид, кој ги исполнува условите само за ова прво квалификациско коло во Лигата на шампионите, и тоа со дозвола на УЕФА само она единствена нова трибина која што е и полна и исполнета до последно место, 1500 гледачи. Е, добра акција, Маличи. И натаму остана во посед на топката Маличи, има време да се намести за квалитетен центаршут. Ибраим или играше ли Кендиш со рака, има ВАР, има и контакт, има и пенал. Мислам дека второто е досудено како пенал. 73-та минута, пенал за екипата на Струга. Да видиме, Кендиш од нога в рака, ова не би требало да биде пенал, меѓутоа Радески доаѓа до таа топка и на него стартува со број 31 Вучур, тоа би требало да биде пенал. Значи, овдека ако топката ненамерно го одигра, го удри в рака Ибраими, Ибраими, Гертмонас, Ибраими, 1-0. Прв гол во овој двомеч, прв гол и тоа за Струга, македонскиот првак е на 15-тина, еве и 20 минути до второто квалификациско коло за Лигата на шампионите. Одличен удар во страна, силно, само пред време, ако тргне голмот, може да одбрани ваков удар, ама во таква ситуација ќе остави празна мрежа. Трите подготовки, финалето на купот, четири меча, пет натпревари со оној во Литванија без победа, тимот на Струга. Мазрекај ќе треба веднаш замените, така е, многу брзо ќе влезе во игра Кочовски. На спротивната страна ќе имаме уште една замена. Само да видиме, Кендиш, и Кендиш израмнува на 1:1 во 78-та минута. Успеа да ја прими оваа топка на мал простор да шутира таа, да помине низ нозете на Радич и пак сме во егал. Како лесно само стигна да проиграат во 16-етникот, фудбалерите на Жалгирис. Се подготвуваат две нови замени, дали сега на 1-1 ќе бидат направени, две им се направени. Горопсов. Буф. Фофана, топка за Ојевуси и Ојевуси, автогол. 83-та минута, 1:2. Дали е Радич? И пак, како што е одлика на цел овој натпревар, се некои одбиени топки, недовршени додавања или недовршени сврлени топки од 16-етникот овозможуваат опасна ситуација. Е, уште еднаш офсайд погодокот на Фофана, потврда, колку и да беше атрактивен, беше во недозволена позиција. Но судиите, кога има ВАР, по препорака чекаат да заврши акцијата, колку и да се сигурни дека биле во право. Крај на мечот. Струга Тримулум е елиминирана од првото квалификациско коло во Лигата на шампионите од Жалгирис, и тоа со домашен пораз. Струга Тримулум во својата втора европска сезона не успеа да го мине првото квалификациско коло во Лигата на шампионите. Практично на литванскиот првак Жалгирис му подари двомеч во втората квалификациска рунда со гигантот од Турција Галатасарај.